Средината на јуни се очекува владата да ја достави иницијативата за уставни измени до собранието. Во моментов верзијата како ќе изгледа преамбулата која ја подготви работната група е во Министерството за правда. Потоа ќе биде доставена до владата, а откако ќе биде усвоена таму, се испраќа во законодавниот дом, каде што треба да се организира јавна расправа. Процедурата за уставни измени во најоптимални услови би траела околу 4,5 месеци, а доколку се исцрпат сите рокови за време на комисиските расправи и седниците, тогаш може да трае повеќе од 6 месеци. Доколку во собранието се донесе одлука за менување на уставот, парламентот и дава рок на владата како предлагач да подготви нацрт амандмани. Потоа предлог амандманите, образложението и извештајот за резултатите од јавната дискусија. Владата повторно ги доставува до собранискиот спикер, кој најдоцна 30 дена пред одржувањето на собраниската седница треба да ги достави до пратениците. Џафери на брифинг со новинарите порача дека ако се суди според искуството, секое одлагање на обврските и барање некое ново решение за Македонија да продолжи на патот кон ЕУ, значи дека наредното евентуално решение би било уште потешко. Ова не е интерес само на владеачкото мнозинство, туку интерес на државата. Секој одложување ќе донесе само полошо решение од ова што го имаме сега и сметам дека ние мораме да ја превземеме политичката одлука и цената за идните генерации. За предлог измените пратениците расправаат првично на матичната комисија за уставни прашања, со која председава собранискиот спикер. Откако ќе се помине и филтерот на законодавно-правната комисија, се отвора расправа на пленарна седница. Во целата процедура во 2 наврати треба да се обезбеди двотретинско мнозинство. 80 пратеници мора да гласаат за одлуката за менување на уставот и за усвојување на амандманите. Потребен е и бадентер. Од присутните пратеници 80 мораат да гласаат за. Потоа ќе треба да се гласа уште еднаш по бадентер, бидејќи точките на кои се однесуваат уставните амандмани ги засегаат заедниците. Ако се земе предвид дека по бадентер гласаат 40 пратеници, мнозинството од нив или најмалку 21 пратеник мора да гласа за. Во врска со останатите барања за бришење на ставката 20% која се однесува на албанскиот јазик, Џафери рече дека пратениците не може да доставуваат амандмани кои не се поврзани со предлозите од владата, но не се исклучува можноста дека извршната власт може да интервенира.